Премиерот Димитар Ковачевски не се согласува со идејата за формирање широка коалиција. Тој ова синоќа го изјави во емисијата Клик Плюс на 21, каде објасни дека нема потреба од ваква влада, бидејќи владиниот кабинет според него успешно се справува со енергетската и економската криза. Па јас не сметам дека ние во моментов се наоѓаме во политичка криза, или во некаква воена криза во државата, за која што ќе треба да се прави широка коалиција, која што ќе треба да решава чисто такви прашања. Да. Сметам дека владата има апсолутно капацитет да се справува со сите овие прашања и тоа го потврди од самото нејзино формирање. Шефот на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски ја отфрли ваквата идеја за влез во владата. Мицковски синоќа во емисијата 360 степени рече дека ќе учествува во ваква влада, но само со една цел. Да, ние сме за широка коалиција која што ќе води кон распуштање на парламентот. Да ја формираме таа широка коалиција денеска и утре 120 пратеници во парламентот да изгласаме распуштање на парламентот и да закажеме предвремени парламентарни избори. Инаку да кохабитираме во иста влада, не, тоа не. Ковачевски уште еднаш повтори дека владата и парламентарното мнозинство се стабилни, додавајќи дека е на редовни средби со првиот човек на Дуј Али Ахмети. Запрашан дали е можно Алијанса за албанците да влезе во коалиција, Ковачевски рече дека конкретно не разговарале за такво нешто. Не сме разговарале конкретно за такво нешто, морам да ви кажам. Отворени сте за таква опција? Меѓутоа, секоја подршка која што е за подршка на европскиот пат на државата, која што е за подршка на носење на мерки за справување со енергетската, со економската криза и со справување со сите овие предизвици со кои што се наоѓа државата, а сепак да чекори на својот европски пат, сметам дека е подршка која што треба да се разговара и која што треба да се поздрави. Идејата за широка коалиција побара претседателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов пред неколку дена. Според него, со широка владина коалиција, земјата полесно ќе се справи со сите кризи во кои се наоѓа.